Градежната оператива и механизација викендов работеше на санирање на последиците од попуштањето на ободниот канал, така наречениот Бугарски канал кај село Спанчево-Кочанско. Каналот кој од обилните дождови минатата недела се излеја и наместа попушти и направи големи штети на оризовите полиња, полни со се уште неожнеан ориз во атарот на Спанчевско, Соколарско и Облешевско поле. Започваме со санација на ободниот канал, поточно помеѓу местото Бања и Спанчево, каде што минатата недела, како последица на големите врнежи од дожд кои што падна некаде околу 100 литри на метар квадратен, дојде до излевање на каналот и до рушење на насипот на водниот канал, при што дојде до поплувување на одредена количина на одредени површини овде, но сето тоа беше со незначителни штети и водостопанството Брегалница, значи излезе на лице место на терен и ја санираше штетата, како што гледам веќе за два дена, каналот е саниран, и за да може да се овозможи проток на сите води што доваѓаат од стивното подрачје на Суговијата, да се дислоцираат, односно да не го поплуват полето, да бидат транспортирани, водите да бидат транспортирани до река Злетовска. Беличев информираше дека се исчистени од водните канали, со што водата од оризовите полиња во овие атари од полето е повлечена. Организацијата излезена на терен, нема никакви последици од поплавите. Компањите се излезени и жнеат, значи таа количина на вода што беше излејана од каналот, исто така и како што знаеме дека беа и огромни врнежите за тие 48 часа што падна некаде околу 100 литри на метар квадратен, беа огромни врнежи и со каналската мрежа што имаме во нашиот систем, водата беше дислоцирана и пуштена во реципиентите. Инаку од поплавите на овој така наречен Бугарски канал и од дождовите, стотина хектари под оризов род во атарот на Облешевско поле беа под вода.